Во оваа 2018 година, сведоци сме дека Евроатланскиот регион е соочен со можеби досега најголем број заеднички предизвици и можности, и дека во моментов Европа и Евроатланскиот регион имаат потреба од повеќе единство и заедничка стабилност од кога и да било досега. Во овој контекст, неодамнешните посети на највисоките представници на НАТО и Европската унија на Македонија и на регионот и нивните позитивни пораки представуваат големо охрабрување и поттик за напорите на земјите од нашиот регион за конечно реално остварување на европските и евроатлански аспирации. Уште по конкретен поттик за Република Македонија се и позитивните оценки во најодамнешниот извештај на Европската комисија за постигнатиот напредок, со кои се потврдуваат постигнувањата и успешната работа на новата реформска влада за изградба на правна држава и создавање на услови за демократски развој, со кои забрзано се движиме кон европската и евроатланската интеграција. Во прилог на тоа, беа и искажаните оценки од страна на високата представничка на ЕУ, господјата Федерика Могерини, дека е постигнато на вистина многу за толку кратко време, како и изјавата на еврокомесарот Хан, дека Македонија стана пример за демократски промени во регионот. Извештајот за напредокот на Европската комисија дава неусловена, чиста препорака Македонија да ги започне преговорите за пристапување со Европската унија врз основа на постигнувањата, а со тоа ги поздравува и напорите и обврските на нашата влада за реформи. Деновиве се навршува една година од минатогодишните настани од 27 април, кои беа пресвртна точка во надминувањето на долготрајната политичка криза. Погледнато од денешна перспектива, Македонија е посилна и позрела, а е на пат да стане и пообединета и поцврста во определбата да биде суштински, а не само географски дел на Европа. Во овој контекст, Македонија своето место во иднина го гледа како дел од НАТО и Европската унија, како рамноправен партнер и сојузник во зачувувањето на мирот и активен учесник во градењето на подобар свет за сите. Повеќе од две децении, Македонија и НАТО се природни и блиски партнери. Споделуваме заеднички вредности и градиме партнерство кое го положи тестот на времето и кое представува доказ за определбата, но и капацитетот заеднички да се прилагодуваме на новите ситуации, дури и во тешки времења. Македонија е значаен контрибутор во меѓународните мисии предводени од НАТО, Европската унија и Обединетите нации, а македонската влада е цврсто определена да продолжи во оваа насока и во овој контекст е и одлуката при донесот во Афганистан оваа година да биде зголемен за 20%. Македонија активно ги поддржува и напорите на меѓународната заедница како членка на глобалната коалиција против исламската држава. Минатиот месец, нашата влада ги усвои Националната стратегија за спречување на насилен екстремизам и ја надополни Националната стратегија за борба против тероризмот заедно со соодветните акциски планови. Почитувани, на патот на нашата интеграција во НАТО и ЕУ, посебно внимание посветуваме на добрососедските односи и регионалната соработка. Во односите со сите наши соседи, внесуваме нов дух и надминувањето на тековните проблеми преку отворен диалог и градење мостови за соработка базирани на заемна доверба и почит. Склучивме договор за добрососедство и пријателство со соседна Бугарија, кој представува важна пресврсница во нашите билатерални односи. Вложуваме големи напори и за надминување на долгогодишниот проблем во односите со соседна Грција. Сега имаме почести контакти и преку засилена комуникација вложуваме вистински напори да внесеме нова динамика во разговорите под покровителство на Обединетите нации за разликата околу името. Воемно, имплементацијата на мерките за градење доверба продолжува како дополнителна практична алатка за подобрување на врските и градење заемна доверба. Во овој момент
најдобриот начин да се зачува стабилноста и да се обезбеди просперитет на нашиот регион е натамошното забрзување на европските и евроатланските интегративни процеси. Цениме дека следните месеци ќе бидат клучни во тој поглед. Предстојните настани, како самитот на ЕУ Западен Балкан следниот месец во Софија, Европскиот совет во јуни, предстојниот самит на Берлинскиот процес во Лондон, како и самитот на НАТО во Брисел, представуваат силен импулс за амбициите за интеграција на регионот во НАТО и Европската унија. Се надеваме, очекуваме и веруваме дека нашата девиза, дека иднината на Република Македонија е во НАТО и во Европска унија, е навистина остварлива. Уверени сме дека тоа е од интерес не само за граѓаните на Република Македонија, кои според последните истражувања на ИРИ во бројка од преку 70% од испитаниците се цврсто определени за зачленување на нашата земја во НАТО и во Европската унија, туку дека тоа е од интерес и за регионот, но и за пошироката европска и евроатланска заедница.